Неделата на солидарноста во Виница одбележана преку мултикултурна манифестација. Црвениот крст, училиштето Славчо Стојменски и фолклорниот ансамбл Китка од Истибања организираа настан, на кој беа презентирани традиционалните обичаи на населението од македонска, ромска и турска етничка припадност. Во склоп на манифестацијата имаше културен и продажен дел. Со оваа манифестација сакавме да споиме неколку работи. Најпрво, заедничкото празнување, традицијата и обичаите на ромското и македонското население на нашата општина, а од друга страна, по повод Неделата на солидарноста, организиравме хуманитарна продажна акција. На настанот учествуваа ученици од деветолетката и гимназијата, а собраните донации ќе бидат наменети за нивните врсници. Средствата од истата ќе бидат наменети за поддршка на учениците од нашето средно општинско училиште Ванчо Прке и од основното училиште Славчо Стојменски. Учесниците преку мултикултурната манифестација со музика, песни, ора и традиционални специјалитети го доближија и славењето на празникот Ѓурѓовден, во чија основа е празнувањето на природата, разбудувањето на вегетацијата, љубовта и животот воопшто.